Во тензична атмосфера Охриѓани го изразија незадоволството од отворањето на бугарскиот клуб Цар Борис III. Со барање до владата за преминување на регулиран пазар за снабдување со електрична енергија, ќе се бара решение за јавното предпријатие Водовод. Нови резервари за вода во Свињиште и Лакочерај започнаа градежните активности за реконструкција. Се конзервира и реставрира фреско живописот во црквата Света Богородица болничка во Охрид. Времето утре сончево со мала до мерена облачност, температура во интервал од 8 до 22 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.